Следуваат најновите вести на Слободна ТВ. Универзитетските студентски собранија при УКИМ, Штуловиот универзитет, ФОН, Американскиот коледж, универзитетите од Битола и Штип и Движењето студентски отпор попладне од 17 часот и 30 минути од влада до Министерството за образование и наука на марш обединето ќе ги бараат своите права. Универзитетското студентско собрание на УКИМ објави дека борбата на студентите е заедничка и дека само сплотени заедно ќе успеат да ги заштитат нивните права и ќе ги исполнат нивните барања. Издвојување средства од буџетот за подобри услови во студентските домови, иземање на студентите од антикризните мерки, целосно спроведување на законот за студентски оброк, изголемувањето на сумата и изначување на стипендиите, подигнување на квалитетот на образованието и дигитализацијата. Тие очекуваат дека по повод меѓународниот ден на студентите со почеток во 17 часот и 30 минути ќе излезат обединето на голем студентски марш, каде тргнувајќи од владата па до Министерството за образование и наука ќе го завршат маршот и јасно и гласно ќе ги искажат своите барања. Ги повикуваме сите кои се вклучени активно во образованието, меѓу кои се одношколци, професори, декани и ректори, да ни дадат поддршка да се приклучат на маршот, велат студентите. Премиерот Димитар Ковачевски, вице-премиерот задолжен за економски прашања, координација на економските ресори и инвестиции, Фатмир Битичи, денеска во Белград учествуваат на регионална конференција за инвестиции во обновливи извори на енергија во земјите од Западен Балкан во организација на председателот на Србија Александар Вучич и амбасадата на Кралството Норвешка. Сите лидери од Западен Балкан е предвидено да учествуваат на официалното отварање на конференцијата и на панел дискусијата посветена на можностите за инвестиции во земји од Западен Балкан од страна на норвешките инвеститори. Поводот е да се представат решенијата за обновливи извори на енергија, нивните профили во однос на другите технологии и да се објасни како тие може да се вклопат во пошироката слика на Западен Балкан за да бидат дел од таа зелена транзиција, велат организаторите. Француската државна секретарка за Европа Лоренс Бун ја потврди француската подршка за членството на Македонија во Европската унија, оценувајќи дека годината 2030 е амбициозна, но не е нереална. Бун на средбите со премиерот Димитар Ковачевски и председател Стео Пендаровски и со останатите министри изјави дека ги искористила да ги упати пораките за македонско-француското пријателство за охрабрување на земјата на патот за целосно евроинтегрирање и за заеднички постојан ангажман, односно продлабочувањето на диалогот на сите теми, особено во рамките на Европската политичка заедница, како и зајакнувањето на економските односи. Француската државна секретарка Бун порача дека Македонија го има своето место во Европската унија и европскиот пат треба да го изоди до крај. Фронтек се потврда, рече Бун, дека македонскиот јазик ќе стане официјален во Европската унија кога земјава ќе се приклучи на унијата. Таа порача дека преку интегрирање на различни заедници Македонија покажала дека стоп на стабилноста во регионот во целиот Западен Балкан. Турските безбедносни сили во Сирија уапсија уште еден осомничен за терористичкиот напад во Истанбул, при што беа убиени 6 лица. Според турскиот председател Реджеп Тајп Ердоган, ситуацијата во Истанбул се враќа во нормала по нападот. Уште еден терорист кој помогнал да се изврши нападот е фатен на северниот дел од Сирија, се наведува во извештајот на турските безбедносни сили. Предходно, турските власти соопштија дека се уапсени неколку десетици осомничени, како и сирийка која се сомничи дека ја поставила бомбата. Во експлозијата што се случи во неделата во центарот на Истанбул, загинаа 6, а 81 лице се здоби со потешки повреди. Републиканците ја вратија контролата врз представничкиот дом, објави синоќа Гардијан. Таа партија конечно го освои своето клучно 218-то место во долниот дом на Конгресот, со што ја преземаат контролата од демократите, подготвувајќи терен за пресметка со Џо Бајден во следните две години од неговото председателствување. Како што е наведено, овој резултат значи дека демократката Ненси Пелоси, како председателката на представничкиот дом, најверојатно ќе му ја предадат власта на републиканецот Кевин Маккарти, кој изјави дека има намера да ја преземе оваа функција. Контролата на представничкиот дом е клучна затоа што ќе има возможност на републиканците да започнат серија конгресни истраги од неуспешното повлекување на Бајден од Афганистан до поочигледно политизираните истраги за дејствијата на владата за време на пандемијата на коронавирусот и деловните активности на синот на Бајден Хантер. Ги следавте на новите вести на Слободна ТВ.